ВМРО-ДПМНЕ денеска изјавија дека крајниот план на СДСМ е застој на државата и дека Слободан Трендафилов е само алатка во тој процес. Од СДСМ пак реагираа дека власта покажува неспособност за кризата што самата ја предизвика. СДС има за цел преку Сојузот на синдикатите на Македонија да ја закочи државата, десетици милиони евра наместо во развој да се трошат на придонеси. СДС сака да нема нови патишта, болници, училишта, градинки. СДС се свесни дека со оваквото темпо на развој на државата, тие уште толку ќе потонат во заборав, па преку вештачки наметнати теми сакаат да бидат актуелни. И за таа тема го користат Сојузот на синдикатите на Македонија и Трендафилов. СДСМ предлага конкретни мерки и закони кои ќе го запрат економскиот пад, кои ќе ги покачат платите и ќе ги намалат сметките на граѓаните. Но ВМРО-ДПМНЕ упорно ги одбива. Клучните економски параметри покажуваат дека на македонската економија не ѝ оди, дека граѓаните имаат сѐ помалку пари. Последната изјава дека нема пари за поголеми плати за работниците, дека нема пари за поголема минимална плата, уште еднаш покажува одсутност од реалност.